Не е се како што изгледа. Ништо помина ресет за сезона 1. Ова беше некогаш само идеја од која што се плашев, а денеска почнуваме да ја опипаме, да ја почувствуваме дека е жива, е меѓу нас, се диши и се развива. Кога почнав да го зборувам Ресет како проект, кога почнав да го предлагам и да барам поддршка за него, не секогаш беа отворени вратите. Во овој дел ќе се заблагодарам на сите оние кои што беа на некаков начин дел од оваа приказна. Проектот Ресет го износев сама. Сама финансиски. За таа магија да живее, мораш да се откажеш од некои работи, народски кажано, со цело срце на терен. Поддршката, кога ја зборуваме, ќе ја согледате всушност кога ќе почнете нешто свое. Многу работи ќе се отворат околу вас. Па што ако ова не издржи до крај? Многу сум благодарна на луѓето кои што не споделува, зборува за нас. Ќе ми пишат мене некогаш некои луѓе лична порака, ќе ми се јават. Вие не знаете тоа колку значи. Значи кога почнувате од нула. Потоа нема да ми значи кога ќе сум успешна. Во почетокот секогаш значи. И ова е во ред да видат луѓето и оваа страна. Лекцијата е: доаѓа подобро утре. Најголем тест да веруваш во себе и кога никој не верува во тебе.